was on fire. Come to me, come to me, wild and wired. You come to me, give me every day I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak a language so low like you know what it means. It can't be wrong. Take my heart and make it so, baby. You're simply Kako, ajmo zajedno, a? Ajmo zajedno, žiri. Dejan Jovanov, broj 309, Radoviš, Radoviš, obrni se da go viš. Dejane, čekav i si iznačekav. Čekav da se razbudiš. Кој чека ке дочека? И дочекав. И ти се разбуди вечерва. Вечерва видов дека ти можеш и да скокнеш, пријателе. Дека можеш да отидеш... Да, да, да! Значи, ова беше вечерва од тебе, ке го дефинирам како една ерупција со акумулирана 2-3 месеци, 4, колку се собра Ненад на назад. Кога значи, се собира, ти, прснува најнаш. Ти си не лажел нас цело време дека си скромен, мирен и тивок. Ти, Дејане, всушност треба да бидеш ваков. И само ваков може да ти се случи... Сега се прашувам како воопшто ти можеш да седнеш на оние три столчиња. Мене тоа ми е непоимливо. Го исплаши харе, тоа е добра работа. Не разбуди сите нас овдека во публиката и оваа песна слушнав дека и Машко може да ја испее. Ти честитам, младичу.
Ова е песна со која Тина Тарнер дефинитивно избега од преградките на криминалецот Айк и започна своја нова кариера во едно од касината во Лас Вегас. А пријателе мој драг, мислам дека оваа песна ќе биде пресвртница и за тебе. Ќе го повторам тоа обинатиот пат затоа што сега го докторирам јавно пред сите. Ти си дечкото кој најмногу напредна од почетокот на идолот до ден денешен. Па тоа малку. Ти честитам, пријателе. Дијан, имаш нова играчка. Што туку видов како слета. Дејан, што да кажам повеќе од таа дека навистина ме направи многу среќна оваа вечер. Уживав во твојот настап, во твоето пење. На моменти дури кога ќе ги му реков Нигор да ги затвори очите и да ми каже кој чив глас на моменти, мислам дека е тука, ни е симнат од светска сцена и ни пее. Били Айдол. Аха. Да, аха. Да. И она што дефинитивно твојата енергичност на сцена ни ја покажа овој пат, после неколку твои така прилично смирени настапи и балади, мислам дека со овој настап порасна. Порасна и во нашите очи. И кажи ми, минатиот пат имав само 5 рози, така? Ти не доби роза минатиот пат. Кој друг не доби роза? И јас. Ненат и Ивица. Не, од изведувачите ти. Ивица, мислам, не знам. Ивица ми замина. Дали ќе бидеш толку љубезен да му ја предадеш Нивица неговата роза, а ти да дојдеш да се ја земеш твојата роза која што минатиот пат не успеа да ја дам? Која е на Ивица, која е на Дете? Само кажете ми која е на Ивица. Вака, ова е на Ивица. Ова... На Ивица е црвената, а твоја е црвена. Од црвена. Ова е твоја. Браво. Браво. Ден можеш во црвената соба.